Tur operatori od Francija se zainteresirani za razvoj na memorijalen turizam во Мариово, локација која, како што информираат од Обштина Новаци, чува големи тајни и спомени од времето на Првата светска војна. Според градоначалникот на Новаци, отворањето на Мариово за развој на мемориален туризам директно ќе влијае врз развојот на локалната самоуправа, но и Пелагонискиот регион. Најчестите јавувања за директни средби и посети доаѓаат од туристи и туроператори од Долна Нормандија, но барање за развој на мемориалниот туризам има и од други делови на Франција. Заинтересираноста на француските туристи и туроператорите е голема. Нарочито во делот на Мариото, бидејќи ние сега аплицираме со еден проект према Европската Унија, прекогранична соработка, а од Првата светска војна. Сите знаеме дека сега славиме 100 годишнина од Првата светска војна. Заинтересирани се доста да ги посетат овие краишта. Во програмата постои реновирање на рововите, исто така откопување на магазините и затрупаните болници. Новите генерации заинтересирани се да истражуваат и да се информираат за периодот од Првата светска војна и борбите што се воделе во Мариово. Според проектните активности на Општина Новаци во наредниот период планирано е откопување на затрупаните магазини и болници во Мариово од Првата светска војна. Ке се реновира дел од тогашните ровови, а ке се воспостави водич за теренска прошетка.